Политичката позадина на Фатмир Битики може да биде причина тој да биде разрешен од арбитражното тело на Светската банка, вели Залфа, црногорскиот адвокат и член на ова тело Александар Дјуришиќ. Според него, секој член мора да биде независен, кога е во прашање политичката функција. Согласно со резолуцијата, членовите мора да бидат независни, независни од владата, односно државата и пред се партијата. Независноста е основ за престанок на мандатот. Се тоа стои во резолуцијата за престанок на мандатот, која е усвоена од 170 земји. Дјуришиќ вели дека поради судирот на интереси, доколку одреден бизнесмен одлучи да тужи македонската влада пред ова арбитражно тело, Битики не би бил во можност да одлучува во таков спор. Значи, имајќи ја предвид резолуцијата поради бараната независност, покрај другото арбитерот не може да ја застапува својата држава. Ниту инвеститорот кој е во спор со неговата влада, бидејќи не би имало гаранции дека би бил објективен. Дневницата е 3000 долари плюс надокнада за трошоци. За разлика од овие тврдења на членот на арбитражното тело, за македонската влада немало ништо спорно во предлогот Битики да биде член за потенцијални 500 долари од час, доколку биде избран да одлучува во одреден спор. Од Илинденска ова одлука ја правдаат со тоа дека Битики бил високо морална личност, инаку во резолуцијата на ова тело стои дека тоа треба да биде деполитизирано, инаку за секој час работа доколку биде ангажиран, на сметката на Битики ќе легнат 500 долари, додека пак 250 долари по час му следуваат и за времето додека е во авион и патува кон централата на Светската банка. Ако случајно и во авион има некаква активност поврзана со ова тело, наместо 250, ќе добие по 500 долари за еден час.